Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Ако патот ве води кон Дојран, на повидок е задоволување на сите ваши сетила, благодарение на специјалитетите по кои што е препознатлив овој град на југоистокот. За да го запознаете Дојран подобро, мештаните ќе речат, доволно е да ги вкусите специјалитетите од риба, кои домаќинките ги приготвуваат според рецептите кои усно се пренесувале години наназад во нивните семејства, а токму тие му даваат посебна автентичност на градот во летниот период. Во пресрет на новата туристичка сезона, дојранчанки пет дена приготвуваа специјалитети по рецептите научени од нивните баби и прабаби. Така стокмената трпеза се најде во центарот на вниманието на деветото издание на Гурман Фест изминатиов викенд. Претседателката на Здружението Дојрана, Анита Тасева, вели дека во приготвувањето на јадењата учествувале 10 жени. Така што најпрво се прават подготовки со собирање на намирници, приготвување прво на оние работи што не се расипуваат, нели, мораме да внимаваме и од жиштиниве. Ја прашавме и кои се највкусните специјалитети кои Дојран ги нуди за сите гурмани. Па претежно по кафаните се нуди риба на скара или пржена во тава. Но ние тука ги гаиме старите рецепти од нашите баби и прабаби, кои се пренесувале претежно усно. Тоа се крашник со крап, крашник со било каква риба, каква имале во моментот, така си го измислувале и рецептот. Гурман Фест секогаш се случува меѓу првите настани во пресрет на летото за да се означи почетокот на туристичката сезона, вели градоначалникот Анго Ангов. Па секако дека Дојран и дојранските ресторани, дојранските угостителски објекти стана многу познати во нашата држава и пошироко, пред се по нашите специјалитети од риба. Надалеку се има слушнато за рибата на трска, крап тава, млечка, икра, така да има многу специјалитети кои што ова вечер ќе ги видите и ќе можете да ги вкусите. Тоа е и целта на овој настан, да ги промовираме нашите специјалитети заедно со прекрасната македонска музика, да направиме еден убав настан со кој што ќе се промовира и Дојран како туристичка дестинација, но и овие прекрасни дојрански специјалитети. Ангов најавува дека туристичката понуда годинава ќе биде збогатена и со нови сместувачки капацитети. Според него се подготвуваат и нови плажи, а закажани се и повеќе фестивали со богата музичка програма. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.